sila, stanac sinovi Boži su naslednici. Desenje pa to što veliko života, Malkumina glomna odja. Slava ti, Gospode Isuse Hriste, tatko, tatko nebesen, tatko, oče nas site, ti blagodaram, što i denes kad sam vo tvojata zakrila, vo tvojata ljubov, vo tvojot mir, vo skrišnata soba, go otvaram mojeto srce, da se naseliš vo duh so Isusa Hrista, da me vodiš, upravuvaš, oblikuvaš, kalemiš, da dadam mnogu plod, rod i rod da prinesete, da ja ispolnam tvojata volja vo mojot život, vo vremeto na milost, da si go poznavam vremeto, za da se vratam, Gospode Isuse Hriste, vo Carstvoto Božjo, da go baram Carstvoto Božjo, za seda mi se pridodade, lebot naš nasušen, daj mi go i denes, i prostini gi долговите наши, како што и ние им ги простуваме на нашите должници. Видете, го има во оружјето Божјо оклопот на праведност. Важен момент. Оклоп на праведност. Што значи тоа? Оружје Божјо? Да се спротиставиш? Ние сме овде во војна, имаме заповед. Христијанство, нели? Тоа што ни го оставил самотниот Бог. Да се љубиме еден со друг. Ти ке речеш, како да се љубиме, кога никој никога не љуби? Пазете, оклопот на праведноста, тоа значи никого да не осудиш, ти имаш оклоп, и отровните стрели нема да те нападнат, нема да те допрат. Ако почнеш да осудуваш, ти потоа имаш момент свиња која се враќа во калта и демоните те напаствуваат. Видете, Исус им ги мие стапалата на своите ученици. Важно е каде газиш. Стоиш на свето место, имам една сцена. Стоиш, собуј ги обувките. Старите обувки треба да ги соблечеш. Исто така, покрај оклопот на праведноста, значи никога да не осудуваш, тогаш си во оклоп и тебе нема да ти биде судено. Го имаш евангелието, обувките на евангелието на мирот. Одиме и Јован 13. Исус им ги мие стапалата на своите ученици. Па сигурно. И тие потоа земаат вода и крпа и ги мијат нозете. Тие не разбираат што е духовен јазик и прават имитативно. Влегува во водата, јаде леби вино, носи крст. Добро е што не носат големи крстови, носат мали. А идете тука, работи таа телесна логика. Беше ден пред празникот Пасха. Паска, момент кога тие поминуваат по Црвеното море, кажано условно, како да се крстени во водата, во крвта, Црвено море, но сепак не се, бидејќи гинат во пустината. Мојсе ги изведува израелците од робство, тие мрморат и гинат во пустината. Внимавај да не мрмориш и да не гинеш во пустината. Исус знаеше дека дојде времето да замине од овој свет. Дали го знаеш тоа дека Татко зборува низ мене, ти управувај секој збор, секое слово, нека ги допре сите оние што се бедни за дух. Знаеш ли как ќе заминеш од овој свет или не знаеш? Го одлагаш тоа, луѓето сакаат овде да живеат вечно на земјата. Тој ни дава живот вечен во духовниот свет. Нашата вистинска природа е духовна. Да се врати кај таткото. Сакаш ли ти да се вратиш кај таткото? Го бараш ли царството Божјо? Појма нема за Царството Божје, извршува обреди, цитира стихови, јаде лепи вино, служи паски и празници.
одбележува, тој од секогаш ги сакаше своите следбеници кои беа во светот. И остана да ги сака докре. Дали ги љубиш сите и оние кои не мислат како тебе? Видете, го извадив штитот на праведноста. Јас мислам, благо осудував неколку луѓе на работа, дома, во соседи, овде мајстори, луѓе. По извесен период ти доаѓа тешко од степенот на нелјубов. Ако се сеќавате, Исус плачеше крвави солзи и благо ги осудував. Наместо да се молам, јас, како да кажам, се едно ми беше. Излегов од законот на љубовта, не им викав така ви треба. Со состојбата во која се наоѓаат и паднав од скалата. Значи, станав свиња, го извадив штитот, се вратив во калта, дозволив демоните да влегуваат во свињите. Во времето на вечерата, ѓаволот веќе го беше поттикнал срцето на Јуда Искариот. Внимавајте да не ве поттикне во срцето син на Симон да го предаде. Исус, знаејќи дека таткото му предал се во неговите раце, дека од Бог таткото излегол и кај него се враќа. И тебе ти предал се и ти треба да се вратиш. И ти треба да научиш да ги љубиш сите е заповед во војна. Ако не ја исполнуваш заповедта, надвор си од царскиот закон. Тогаш го немаш ни едно од оружјата Божји и ти си отровните стрели на сатаната ќе те напаѓаат. Стана од вечерата, ја соблече на метката. Дали зборува за духовно или за телесно јадење, се препаша со крпа, налеа вода во леген, телесна или духовна, жива вода или обична вода, од стариот бунар или од новиот бунар. Со леген и започна да им ги мие стапалата на учениците и да им ги брише со крпата со која беше препашан. Ние имаме жива вода, водна бања во Словото, имаме вода реална. Пазете, да ги измиеш стапалата, да не одиш повторно во калта, да не одиш во блуеницата, тогаш ќе те напаѓаат отровните стрели, да облечеш обувки на Евангелието на мирот, тоа значи со Исус да се движиш, без него никаде. Да го ставиш шлемот на спасението, тоа значи секоја мисла да е покорна на Исус. Ева, ка мислето овде мисла, и ми врти, овој вака, оној така, овој вака, јас сега работам, чукам со еден чекам, бам, гудрив прстот. После ги избркав, мислите, марш од мене, се што не е од Исус. Тоа беше предено, може би, 6-7 месеци. Овде во Маврово, во Мавровската агора. Сега сум на скала и мачкам таму дрвата. На дворешноста на предниот дел на предсовието. И ми слетува мисла. Он вака, овој така, овој вака. И ми врти мислата. Пазам, што речам, беге од мене сатано. Танк мислата, значи, влегува. Влегува во срцето негде да ме труе. Паѓам од скалата од 3 метри. Ха, слава ти го, само реков Исусе, Исусе, сакам да ви кажам што значи тоа. И доле се разбудив, не знае дали бе во тело или без тело, не знам. Апостол Павле што вели, болка во телото, што да ви кажам, да врескам. Не реков дали сум скршил нешто или... Реков, стани и оди во името на Исус. Тие стихове ми дојде, станав, отидов, почнав да се движам, одев доле товарев цигли и така натаму, значи... Кога стигна Симон Петар, овој му рече, Господи, зар ти ке ми ги миеш стапалата, наместо шлемот на спасението да го ставам, секоја мисла да е покорна на Исус, да не мислам. Израелците во пустината, што ќе биде, како ќе биде, овој ми рече, јас му реков, тој ми рече, вам бара, бара, и готово. Тоа што го зборувавте, тоа ви го дадов. Не, Исус, Исус, Исусе. Петар му рече, Господе, зар ти ке ми ги миеш стапалата? Исус му одговори, ти сега не го разбираш ова што го правам, но подоцна ќе сватиш. И он не разбира, он мислал дека мијење стапала, треба да ги миеш вистински. Не треба да му ги измиеш, да не оди повеќе на стариот начин, во истата кал, во истата блуеница, да ги облече Евангелието на мирот, обувките со Исус да оди. Исус видливиот дел на нашиот татко. Не му рече Петар, ти никогаш нема да ми ги миеш стапалата. Петар повтора, нема тоа да се случи. Помош, помош, нема да се откажам. 100 пати греши. Исус му прости 3 пати, се одрече пред петел да запеј. Мојот татко е се мокни од Бог. Паднав, раката не можев да ја креам вчера, гледајте денеска. Ништо,
сеќавам некоја болка како иглицка некоја во телото, но духот му наредува на телото, стани и оди во името на Господ Исус Христос. Те сакам, Господе Исусе Христе, љубовта Исусова да преплавува. Ти никогаш нема да ми ги миеш стапалата. Пазете, ако не те измијам, му одговори Исус, нема да имаш дел со мене. Што значи тоа? Да бидеш дел од Него, Тој да живее во твоето срце, да се претопиш во духовното царство, да го бараш царството Божјо, да бидеш како ангели на небесата. Господе, му рече Симон, изми ми ги не само стапалата, туку и рацете и главата. Сакаш ли да имаш дел со Исус, со наследник Божји? Исус му рече, на ископаниот треба само стапалата да му се измијат, да внимаваш каде одиш. Можеш да одиш со стапалата, но можеш и со мислите да одиш. Затоа треба обувки на Евангелието, на мирот, Исус да те води и шлемот на спасението, секоја мисла да е покорна. Бегај, ги бркаш мислите, марш! Мисли на тага, мисли на осудување, марш! Оклоп на праведност, а не осудувам. Зашто што е целиот чист, вие сте чисти, но не сите. Исус знаеше кој ќе го предаде и затоа рече, не сте сите чисти. Ке дојде некој дух крив и аз ќе го избркам. Духот ќе го избрка, во мен тие се чудат зошто не ги примам луѓето. Затоа што не ги разликувате духовите. Гледам високи луѓе кои водат заедници, не разликуваат духови. Можам да раскажам многу примери, тоа е страшна работа. Ти си слеп, а тврдиш дека гледаш, затоа гревот останува. Откако им ги изми стапалата, наместо да бараш помош, Исусе, треба ли да го слушам, овој ти ќе те затресе. Ја облече на метката, Исус повторно седна и им рече, сваќате ли што направи со вас? Јас сум патот, патот. Треба да одиш со Исус заедно. Вистината е тој, животот е тој. Кај одиш на вистина, нема живот, нема. Тесен е патот што води кон животот. Тоа е Исусовиот пат. Ме нарекувате, сваќате ли што направив? Ме нарекувате учител и Господ. Со право така велите, јас на вистина сум тоа. Дали сум јас учител? Па не знам, еве ближина ке 500-тиот завет. Јас не сум ништо. Но кога духот на мојот Отец зборува, јас сум се. Се мое е твое. Јас сум дел од Него, не му му припаѓам. Не сум си собствен сам на себе, автокефален. Христокефален. Тој ме учи секако. Не казвам, ако ќе погрешам. Поарно сега да паднам од скалата овде, отколку да изгинам на крајот. Знаете, допирот со светот е страшен, те соблазнува. Кога јас, вашиот Господ и учител, ви ги измив стапалата и вие треба да си ги миете стапалата еден на друг. Затоа им велам, не оди таму, не прави вака. Некого ќе избркам, ќе му кажам, се лути и заминува. Тој им го повторувам, поарно јас да ве искарам, да ви искувам за косо, да ви удрам по задникот или да ве, не знам, за увото, да ви стегнам. Отколку после материализацијата, кој ќе погреши против Свети Дух, нема да му се прости. Значи, знаеш за Господ и не прифаѓаш, ќе мора да го одживееш како... Давид со жената на Урија му почина првиот син, тоа е друга приказна. Сме ја раскажувала. Бидејќи знаеше за Господ, направи греф, уби човек, прелюба. Јас ви дадов пример како да постапувате, како што постапив јас. Ти треба да постапуваш како Исус, да му ги измиеш стапалата. Тој ако не сака, негов проблем. Имавме случај сега, се исцели една жена. Страшна слеза сила. Ние само ја донесовме, ништо не правевме, нема формула. Двајца донесоа фатен. 24 часа викаше Исусе, во се рече, не, јас сум си православ, јас сум си друга ве. Се врати на старот. И реков, не можеш самата, жена, еднаш се јави, ај молете се вие, ние да се молиме. Исусе, немам време, ке ти пратам едни други да се молат за мене. Ве уверувам дека слугата не е поголем од господарот, ниту пратеникот од оној што го испратил. Јас сум само слуга, но станувам сотрудник, соработник, пријател Божји, сонаследник Божји, син Божји, кој ќе претрпи до крај. Ако претрпам до крај, што значи тоа? Со сето оружје Божјо. Штом ги знаете овие работи? Благословени сте ако ги извршувате. Благословени сте, веја мојата рака. Вчера не можев да ја кренам. После тоа, кога реков мојата рака ја исцели таткото, отидов таму крева цигли. Се крена раката сама.
Мојот доктор Исус Христос, ангелска војска, ангели помагачи на овој век, не ви се обраќам на сите, благословени сте ако го извршувате ова. Јас ги знам оние што сум ги избрал. Но она што го вели Светото Писмо мора да се исполни. Ако го разберете тоа, затоа треба добро да внимаваш што зборуваш, како правиш со ова. Оној што заедно јадеше со мене духовна храна, мисли, ја крена својата петица против мене. Ви ги кажувам овие работи уште пред да се случат, па кога ќе се исполнат, сигурно ќе се исполнат, да поверувате дека јас сум тој што сум. Слуга на семокниот Бог. Уште ли не си ме познал, Филипе? Кој ја бара својата слава, тој говори само од себе. Јас не ја барам својата слава. Има друг што ја бара и кој што ќе суди. Тој е мојот татко, кој е љубов. Ве љуби сите, го дава животот свој за овците, а вас не ви интересира. Ој, Исусе, Исусе и само Исусе. Ве уверувам дека секој што го прима, оној што јас го испраќам. Чекај да видам кој е испратен. Јас сум испратен сега. Ти зборувам тебе, синко, во името на Господ Исус Христос. Кој го прима оној што јас го испраќам? Исус беше испратен, тие не го примија. Го распнаа, го проучуваат словото. Затоа ќе видам како проучуваат слова, ми доаѓа со Библијата да ги замладам по главата. Ки проучувате писмата. Мислите ќе ви дадат живот вечен. Аха, а овој стих. А не доаѓате кај мене. Кај таткото и кај Исус да ви дадам живот вечен. Тоа треба да го научиш да доаѓаш кај него. Секој што го прима оној што јас го испраќам, мене ме прима. Таткото и неговата љубов. Кој ме прима мене, го прима оној што ме испрати, се однесува и на мене и на тебе. Кому припаѓа твојата црква, синко? Заедницата во која пребиваш на земјата. Добар момент. Чија е заедницата? Кој е нејзиниот вистински собственик? Ке видите, ми вели во еден духовен пробив, кому му припаѓа црквите во кои одите на земјата? И кога дојде ковидот, сите се разбега. Кој ја обскрбува црквата? Материјално и духовно. Исус или телесни луѓе? Светиот Дух или Духот на овој свет? Од кој извор пиеш е важен момент, кога јадеш лоша храна повраќаш, а духовна храна кога јадеш умираш, кој те храни, тој оспособува, не оспособи да го представуваме неговиот нов завет. Но ако духот не води, тоа не е завет од пишани закони, туку од светиот дух, значи духовно е водството, духовно е проучувањето, не е во тело, затоа се греши. Стариот начин преку пишан закон води во смрт. Така го распна Исус, цитајки го Словото, цитајки, читајки. А новиот начин преку Светиот Дух, кога Исус те води, дава живот, 2 Коринтијаните 3.6. Дали Исус не оспособил, или сам сум се оспособил, учејќи во телесни луѓе? Да одиме на библиски школи. Кој предава во тие школи? Телесни луѓе, доктрини, основачи на цркви пред 400, 200, 300, 100 години, кои вие ги славите, ги преповторувавте телесните учења. Каде ви е Духот Свети? Каде ви е Духот Свети? Заедница? Црква Исусова? Дали Исус поставил луѓе? Дали Исус ја основал црквата? Па не, бидејќи заедница, црква Исусова не е регистрирана по земни закон. Дали сме регистрирани? Во земен суд. Во духовниот суд сме регистрирани, бидете сигурни. Проверете. Не е подложна на земни закони. Исус избира слуга како Савле. Го преобразува во Павле, го учи, води, управува, наполнува самиот. Исус е основач на црквата, Он избира и поставува служби. Во вашите заедници, поделените цркви, телесни, кој поставува работници?
Isus ili Luja. Imate vodstvo od Sveti Duh, Isusova crkva, jedna i jedinstvena, spored jedno stado i jedan pastir, ne plaši se malo stado, i telesni podeljeni denominaciji, zemni de zajednici so duhot na ovoj svet, tije samo mislat deka se hristijani, tije se luge što se oddeluat od jedinstvoto na verata, tije se telesni i nema duh, ima duh, duhot na ovoj svet, Juda 1.19, oddeljeni se od jedinstvo so Isus, jedno, jedan duh, jedno so Isus, i sekako nemaat Isusov duh, a gi vodi si vrlat so duhot na ovoj svet po svoja volja, svoji kanoni, svoji pravila, svoji, evo ušte stihovi, vo Hristovoto telo, telo Hristovo, odnosno vo crkvata, Bog postavil, ne je toa zgrada materijalna, duhovna je zajednicata, apostoli, proroci, učitelji, po njih se oni je što pravat čuda, pa oni je što umeat da upravuat i oni je što zboruvat na razni jazici. Ako ti nemomu pripajaš, ti si del od njegovata zajednica. 1 Korintijanite 12:27-29. Bog postavuva njegovi slugi, njegovi pratenici, ne luge. Njegova je zajednicata. Hristovoto telo je crkvata. Ta je duhovna, ne je telesna. Nije sme delovi jedan na drugo Hristovo, to telo. Ako sme vo Nego, postaveni, imenuvani, daruvani, rodeni vo Nego, no moraš da umreš, stari od čovjek, da ti gizmije noze, to da gi oblečeš, da počneš da čekoriš poinaku, vo duh i vistina, vo duh i vistina, duhovno da se dvižiš od telesni od čovjek, kon duhovni, od evo ište stihovi, proverete se i procenete da li ja imate vistinskata vera, da li Isus Hristo žive vo vas, ako ne, vi ste lažni vernici, 2 Korintijanite 13:5, pa kako ke proveriš? Pa da li zboruvaš so nego razgovaraš vo skrišnata soba, da li toj te vodi, da li toj zboruva niz tebe, da li toj gi vrši delat ili ti si teraš po svoje? Ako si teraš po svoje, ti si so duhot na ovaj svet. Vistinska vera, crkva i zajednica. Da li Isus Hristo žive vo mene? Da li su mu go otvoril srce to? Vo nea, vo nas? Da li on je osnoval crkvata i postavil starešini, slugi, sotrudnici, sonaslednici, sinovi Božji? Koji me postavil mene? Koji sum jaz da zboruvam? Nesum završil fakultet. Vidite, luja, jaz nesum od ovaj svet. Nesum zavisen od vašite telesni zakoni. Mojot Tatko, to je realnost, je se mokni od Bog koje je ljubav. Ova slovo je njegovo, ja se zatresuvam koga ke zastanam. Isus je moj od Gospod i spasitel, koga ke sleze silata. Jaz bi go velam ova, koga sam jaz kompletno jedno sa nego. Mislim vaka da je fatam zemlja i da je tresnam ke ja rasparčam. No ne go pravam to, a ne ni pomisluvam. Isus da te ukori, moram da go imam štitot. Oklopot na pravednosta, ne osuduvam, Isus da te ukori, Arhangel Mihael, taka mu reče na satana, tako ga se rasprava za teloto na Mojsej. Da li Isus je osnoval crkvata? Kade je registrirana crkvata? Koji je upravuva, vodi i obskrbuva? Otecot Isus ili telesni luge? Pazite sega, neko je od tamo daleko je finansira pari, vi prakja propovednici, ve nasočuva što treba da zboruvate, vije ne smijete nadvor od toa, tije učenja, tije dogmi, kade je duhot i vodstvote na duhot. Isuse te sakam, za da nema razdori vo crkvata, vo teloto, delovite podjednako da se grižat jedni za drugi, 1 Korintijanite 12:25, da se ljubime jedan so drug po carskata Isusova zapovet, nije sme vo vojna za duši, ako ga strada jedan del, toga stradaat site delovi. I koga se slavi jedan od delovite, toga što nego se raduvaat site delovi, 1 Korintijanite 12:26, i ušte, zar ne svakjate? Zar ne svakjate, luge?
дека вашите тела се органи, делови на Христовото тело. Тоа е таа заедништо. Јас кога вчера реков, раката ме боли, ова е твоја рака, и раката се исцели. Но се покајав дека осудував, отидов доле во црквата, во телесната црква овде во Маврово, им кажав, помислив лошо и паднав од скалата. Слава ти Господе Исусе Христе! Зар не знаете дека вашето тело, зар не знаете дека вие, вашето тело е храм? Дали е храм на Светиот Дух, кој ви е подарен од Бога за да живее во вас, да ве оживее, да живеете во единство со Исус? Вие не сте ваша собственост. Ете, тоа е целиот проблем. Својата собственост да му ја додавам на Исус и на Отецот. Откупени сте со скапа откупнина. Затоа користете ги вашите тела и вашите души со нужна почит спрема Бог. 1 Коринтијаните 6, 19-20. На друго место вели, затоа прославете го Бога. Исус се уште не беше прославен, па духот не можеш да го прославиш. Прославете го Бога во своите тела. Мораш во своето тело да го прославиш Исус, да ти дојде духот. Апостолите 50 дена, 40, 100 дена, 50-ница, 50 дена чека. Често го поставувам тоа прашање. Зошто чекаа 50 дена? 50 дена беа собрани на едно место. Треба да го прослават Исус во своите тела, со пост и молитва. Во вашите души, во своите тела, во своите души кои се Божји, 1 Коринтијаните 6.20, да го прославиш Бога. Дали сум поставен од Него во Негова црква, во Неговото тело, за да го прославам? Самите ќе видите. Прашате, Исусе, треба ли да го слушам овој човек? Или не го прашувате, вие си терате по ваше. Ако терате по ваше, среќен ви пат, но сепак еден ден ќе мора да дојдете, бидејќи патот е Исусов. Без разлика дали сте тргнале во друг спротивен смер, Негова ли е црквата или на телесни господари? Кој ја основа, кој ја држи, кој поставува слуги, кој се прославува во мојот и во твоето срце? Исусе, напомош. Значи, те финансира, ти кажуваш што да проповедаш. Утре ден, тие истите, кога ќе се смени се во ова, кога ќе се забрани верата, кога гнасниот пустошник ќе седне на свето место, тие ќе бидат со него. Мало стадо ќе излезе, кое ќе вели, Исусе, ој Исусе и само Исусе, татко мој небесен, се враќам пак кај тебе. Сакаш ли да се вратиш горе? Татко мој, ах, колку си ме возлюбел. Татко, Оче, мир вам до Божјо царство небесно. Дали Исус живе? Оживува, ме оживува во моето, во твоето срце. Амин до Божјо царство небесно. Амин. Yeah.